На комуналните претпријатија од крајниот исток им претстои целосно преструктуирање. Ова денес на заедничка маса ги седна директорите на јавните претпријатија и градоначалниците на Берово, Пехчево и Делчево во обид да ги усогласат методите на работа. Но и како еден нов вид начин на размена на искуства помеѓу повеќе јавни претпријатија и како еден вид пилот проект ќе биде овде, овој, каде што ќе ги вклучиме, освен јавното претпријатие Брегалница, јавните претпријатија од Пехчево и Берово. Намерата е трите јавни претпријатија од крајниот исток да израснат во современи претпријатија. За нас како јавно претпријатие Брегалница Делчево ќе поставува посебно задоволство што ќе имаме можност поблиску да се запознаеме со јавните претпријатија од Пехчево и од Берово, посебно од Берово, зашто тие имаат веќе искуство во соработката и имплементација на проекти од поголем обем, бидејќи секој има инвестирано во Берово за пречистување на отпадните води, така што нивните позитивни искуства и практики ќе бидат сигурно применети и во нашето јавно претпријатие. Сепак, клучното прашање е што нивното модернизирање и преструктуирање ќе значи за граѓаните. Дали овдешните жители ќе добијат само модерни претпријатија или и подобри услуги? Конечно ќе го решиме проблемот со водата за пиење, деценискиот проблем кој што навистина беше одбран и како приоритет од граѓаните на општина Пехчево на форумските сесии за модернизација на филтер станицата, се разбира и приклучок на таложникот. Се во ова е дел од проектот насловен како водоснабдување на Делчево, кој предвидува изградба на пречистителна станица за вода, продолжување на мрежата за водоснабдување до селата Ѕвегори и Габрово, инсталација на два капацитета за производство на обновлива енергија. Вкупниот буџет за негова реализација е 7,3 милиони швајцарски франци, од кои 6 милиони се донација од Швајцарската конфедерација, а 1,3 милиони од владата и општина Делчево.